Напатот што води од Стојаково до Селемлија, на околу 3,5 километри оддалечено од Богданци, се наоѓа така наречената височинка Чука. Кога ќе се качите на платото од височинката, чувствата се испомешани, на југ е Грција, а на север Македонија. Височинка со прекрасен поглед на околината и гледка која може само природата да ја создаде. На предлог и иницијатива на Никола Шелдаров, жителите се согласија и одлучија на местноста викана Чука да се изгради црква, а околината да се претвори во културно-историски, верски и спортски рекреативен центар, наречен 25 мина. Идејата почна за манастирот во нашето црква се прави 150 годишнина на 2010 година. После тоа кога завршиме, тој одбор што беше, се договориме дали се ќе се растурме веќе или ќе продолжиме да функционираме. И се договориме, ни пренаја една идеја да дојме тука, бидејќи го познаваме утово во место, кај и донесеме сите тука, кажава ти во прекрасно место, ајде да градиме манастир. И од тоа беше потекло да так се гради овој манастир тука. Иако со големи маки, средства нема, ама некако се најдеме, да дојдеме до ова дирија, што го направиме сега. И мислиме дека не сме погрешили, место е посетено, и се трудиме сега още берме средства да го покриеме кровот. Зошто жителите одлучија манастирскиот комплекс да никне токму на местноста викана Чука? Бидејќи самата височинка има своја историја. На 12.2.1904 година се водела голема битка помеѓу комитите составени од четите на Станишнаков и Дельо Калачот, кои биле вкупно 25 мина. Во чест на оваа битка, местното население испеало песна за хероите. Десетина години по овој настан се случила големата војна, Првата светска војна. За што на ово место можем да кажеме ти, ово место има историја. Има убава историја, како првата светска војна била тука. Војна е таквото место с трагедија, што линијата била тука. Пред тоа, четврта година, има песна отпеено за ова место. Тоа песната се вика «Ми се собрали, ми се набрали 25 мина». И по тоа сдружението е крстено 25 мина, а манастирот се вика Свети Трифон, от и ова место беше Лозарски крај. И голема желба изпълни и владите, кога го осветите Мелиот, ни кажава ти вика, во мојата епархија, в Белешка Жој, нема манастирот, вика со името Свети Трифон. И ние се го крстима Свети Трифон, Лозарски крај, а дајме Свети Трифон, ленот на Лозарите. Местноста викана Чука е позната по многу работи. Оттука жителите земале големи камења, ги носеле во селото и ги користеле за изградба на своите куќи. Ово место се вика Голема Чука. Чука. Голема Чука. Тој валда има од Турско. Од Турско тоа има втагна тука. И сега е познато, поне е познато и по камен. Од ова место има камен извадено во пошта во Белград градина. И Стојаково и околните села има мадемен на камен, каменари што ги сите куќи што се градени во тоа време, може после втората Првата светска војна, кога се врнени во 18 или 20 година, сите сад камен е од тука земен, носен во селото кој се гради. Околината на Чука била користена за одгледување на винова лоза. Може би ова беше и повод на Никола Шелдаров. Црквата да се гради тука и да го носи името на светиот маченик Трифун, познат како светец заштитник на лозарите и виновата лоза. На 19.5.2013 година, митрополитот Повардарски, господин Агатангел, извршил осветување на камен темелникот на црквата, посветена на светиот маченик Трифун.